Safe City официјално ќе стартува од 1 февруари. МВР објави дека системот со казни ќе почне во Скопје, Тетово, Куманово и долж коридорите 8 и 10. Од полицијата појаснуваат дека видеата од камерите ќе се чуваат 30 дена, но материјалите кои ќе покажуваат прекршоци ќе бидат чувани до целосно завршување на постапката за сторениот прекршок, додека возачот не ја плати казната или додека судот не му ја одземе возачката дозвола поради покрупен прекршок. МВР и дефинитивно ќе воведе праг на толеранција, но засега без детали. Во тест периодот, надлежните мора да ја проверат неговата прецизност, калибрацијата и целокупниот процес од детекција до документација. За редовната примена е предвидено да се донесе решение според европските стандарди и практики и се очекува тогаш да се утврди и прагот на толеранција, кој секако дека ќе биде во интерес на граѓаните. Целта не е Министерството за внатрешни работи да казнува за минимални надминувања, туку да ги спречи опасните брзини и безобзирни употреби на моторни возила кои предизвикуваат сообраќајни незгоди и кои одземаат човечки животи.